Почитувани добар ден, стартуваме со програмата Радио што се гледа и денеска посветуваме внимание на она што ги очекува деветто оделенците и нивните родители, а тоа е упис во средно стручните училишта во Градов. Денеска тука мои гостинки се две ученички и две професорки од средното општинско училиште Кузман Јосифовски Питуќ. Ќе разговараме околу тоа кои профили ги има ова училиште во една струка, чинам дека един Единствено е тоа, освен гимназијата Мирче Ацев во Прилеп, што има една струка, а тоа е економско, правна и трговска струка. Со мене тука во студиото се професорките Цветанка Димовска, која што е професорка по стручни економски предмети, и Гордана Тошевска, исто така стручни економски предмети. Исто така, со мене се тука двете ученички, Валерија Здравева, втора година учи, и Антонија Трајчева, трета година. Јас ви посакувам добре дојде. И се надевам дека низ разговорот ние сликовито ќе пренесиме се она како информација што им е потребно на деветто оделенците да направат вистински избор и да можат да знаат што ги очекува доколку изборот нивни биде да се запишат во средното општинско училиште Кузман Јосифовски Питуќ. Рековме една струка, но пет профили, шест профили. Навистина има голем избор. Тоа се профилите економски техничар, правен техничар, бизнис администратор, техничар за е-трговија и дигитален маркетинг, продавач, референт за продажни услуги, асистент, деловен администратор. Значи, рековме многу профили од кои што има што да се избере, но и секако да направиме разлика што значат тие, кои се разликите меѓу нив. Професорка, е во однос на тоа што рековме дека е една струка. Кои се разликите на овие профили што ги нудите како училиште и учениците да знаат како да избера според она што тие го имаат како ученици пред се, кога еве треба да одберат, дали ќе бидат банкари, дали ќе бидат правници, дали ќе бидат се она што се нуди како услов од ваша страна? Како прво да напоменам дека економски техничар, правен техничар, техничар за е-трговија и дигитален маркетинг и бизнис администратор се профили од 4 годишно образование, од кои една паралелка економски техничар е дуална паралелка со стипендија од 3500 денари месечно, а останатите два, продавач референт за продажни услуги и асистент деловен администратор, се со 3 годишно образование, и тие двете се дуални паралелки, исто со истиот износ на стипендија. Е сега, вака како разлика, да речем, економскиот техничар, например, има најширока палета на можности и избор за работни места или за вработувања, например, тоа се нашите едни банкари, сметководители, менеджери, маркетинг агенти, осигурителни агенти, цариници. Правниот техничар се идните суди, адвокати, нотари, исто така и во извршители, и во сите институции или компании се потребни тие два кадри, економски техничар и правен техничар. Како специфично за бизнис администратор, исто, администрација, значи архивари, секретари. Е сега новиот профил од лани што се воведе е техничар за е-трговија и дигитален маркетинг. Значи тој е насочен кон електронскиот бизнис и дигиталниот маркетинг. Во ова денешно време, значи тие се обучуваат за работа со бази на податоци, дизајнирање на веб страни, дигиталниот маркетинг, електронска продажба. Да, тие се профилите. Тие се... Да. Значи... Во однос на тоа што рековме, која е иднината доколку се запишат на одредени профили, дали некои од овие профили обезбедуваат по завршувањето на средното образование да може веднаш да се вработи? Ова прашувам заради тоа што учениците одат на пракса, имаат практична работа, исто така предпоставувам дека има и феријална пракса. И од соработката со бизнис секторот, може би, еве, некој од учениците по завршувањето, онаму каде што обавувало пракса, ќе има можност и да се вработи. Така, особено се важни тие контакти со работодавците, затоа што практичната настава се изведува како учење преку работа кај работодавач.
От досегашните изкуства много от работодавачите сакат да ги задържат учениците, без разлика дали како со средно образование или и да го продолжат, и да продолжат на факултет, значи имаат изразено желба и интерес да ги задржат тие ученици кои што биле на пракса кај нив. Тоа е добро. Тоа е добро, значи се задоволни од нашите ученици. Имаме и такви искуства. Можеме ли да напомениме некои од компаниите или институциите каде што одат на практична работа и изведуваат пракса? Значи тоа се сметководствени бирува, ревизорски куќи, водовод, комуналец, Комфи Ангел, електроточила, Центарот за социјална работа, пошта, пропуштив нешто, адвокатите, нотарите. Да, адвокатски канцелари. Да, ја сега и до учениците ќе поставам прашање околу практичната настава која што ја обавуваат. Ќе ни кажете кои профили вие ги изучувате, каде одите на пракса, како се обавува таа пракса. Предпоставувам дека ќе има и феријална, но ајде во тој дел на практичната работа и што може да се научи во тој дел. Вака, јас сум правен техничар, трета година завршив сега и до претходните години, во прва и во втора, имавме само феријална пракса по 10 дена по завршувањето на учебната година. Нова година, во трета и во четврта, покрај теоретското учење на училиште, ние имаме и еден ден во неделата пракса кај работодавци. Јас лично одам во адвокатска канцеларија кај адвокат и можам да кажам дека оваа практична настава за мене придонесе многу, затоа што на училиште јас учев теорија, учев документи и слично како се пишуваат, но само во теоретскиот дел. А подоцна, откако започнав на пракса да одам кај адвокатов, таму имав можност да ги пишувам јас лично, што значи дека јас имам сега искуство, вештина да пишувам договор. Сум стручно способена да го работам нешто. И мислам дека ова е добар избор, економско нашето училиште, е многу добар избор за идните средношколци и деветоделенци, затоа што тие покрај учењето на училиште одат на пракса и таму стекнуваат можност да се научат, да работат понатаму. Можат. Јас планирам да се запишам на повисоко образование, да го продолжам моето образование, но и ако не се запишам, имам отворена можност да работам како матичар во матичните служби овде. Да, веднаш по завршувањето на средно добро. Можам како техничар, правен Обично. Техничар. Јас го изучувам смерот економски техничар дуална паралелка. Специфично за овој смер е тоа што покрај обичната настава, еден ден во неделата имаме практична настава, каде што се одвива во реални компании. И ние тоа што го изучуваме на училиште, ние на пракса можеме тоа да го спроведиме и да видиме тоа што го учиме, како се работи. И нас праксата многу ни придонесува за нашето знаење, бидејќи ние потоа по завршувањето на средното училиште ние имаме знаење за да продолжиме понатаму. Каде се гледаш ти во иднина? Во иднина се гледам како некој сметководител во некоја компанија или фирма. Да, тоа е навистина дефицитарен кадар и секогаш барен кадар. Да. Јас разговорот би го продолжила со професорката Тошевска во однос на тие во наставни, веќе речам, активности кои што училиштето ги обавува преку текот на целата година, а и навистина како економско училиште сте препознатливи, бидејќи сте многу активни. Ќе напоменам тука е Еразмус Плюс програмата, соработка со невладени организации, соработка со институции, но исто така сте учествувале и на разни надпревари во делокругот онаму каде што вие работите. Да ни кажете како ја одбележа оваа година таа во наставна програма што ја обувавте? Имаме широк спектар на во наставни активности. Е, веќе спомнам соработката со Junior Achievement. Тоа е невладина фондација која што се занимава со предприемништвото за младите. Оваа приказка меѓу нашето училиште и Junior Achievement датира уште од 2017 година. Тука учениците може да сето она што го учат по теоретските предмети, практично да го применат, да развијат голем број на вештини, пред се да дадат своји иновативни идеи, затоа што откако ние ја основаме компанијата со сите реални документи кои што ги имаме во централниот регистар, после тоа поставуваме проблем, тој проблем бараме решение.
На така поставените проблеми до израз доаѓаат иновативните идеи на самите ученици. И имаат можност сите тие иновативни идеи да ги спроведат во пракса. Успешни сме на тоа поле, имаме поголем број на награди освоено во различни иновативни кампови и национални надпревари, но посебно драга за мене е прогласувањето за најпредприемничко училиште за 2021 година. Сега бевме во мај месец бевме на националниот надпревар за ученички компании. Тука го освоивме петтото место како награда за тоа. Одиме во Десарет од 23 до 25 август, каде што ќе имаме дополнителни обуки и ќе имаме можност со некои инвеститори да имаме соработка, па дури нашиот производ да дојди да се патентира и така натаму. За како производ стануваше збор? За каква компанија или не може да се каже? Компанијата се викаше Talking Glove, инаку изработуваат на раквица, која што ќе му помогне на една цела категорија на луѓе, тоа се глувонемите или лицата со оштетен слух и говор. Со самото правење на знаците, та зборува. Пренесува знаците. Знаците ги пренесува во зборови. Дел од производите кои што беа нарачани преку Алиекспрес ни стасаја, останаја уште неколку делови кои што треба сензорите на прстите да се поврзат. И тука ќе ја имаме таја нараквица која што сигурно ќе помогне за оваа категорија на луѓе кои што се хендикепирани во однос на комуникацијата, надвор, било во продавници, било во институции и така натаму. Значи, на таја обука што ја имаме сега во Десарет, ќе се сретнеме со инвеститори кои сакаат или имаат желба да помогнат финансиски за да можеме да ја оствариме нашата идеја. Во ученичките компании, учениците стекнуваат голем број на вештини. Најпрвен, тоа што е иновативноста, професорот е тука да ги мотивира, да ги поттикни, да ги насочи, со што тие излегуваат со една палета на идеи, од кои што ние треба да ја избериме она која што сметаме дека ќе биде најбарана на пазарот. Доаѓаат до израз ораторските способности, начинот на презентирање, имаме интервју, водење на интервју, говорење за интервју, спремање на сите документи за истото. Се здобиваат со финансиски знаења, затоа што се изработува компаниски извештај, во кој компаниски извештај мора да ги има сите делови од бизнис планот. Знаеме колку е значаен бизнис планот, особено доколку сакаме да бидеме кредитирани од банките, обавезно ние мора да го поднесиме бизнис планот. Сите елементи ги работиме од бизнис планот, финансиската писменост, така што се исполнети учениците. Антонија е една од учесниците во тимот. Може да сподели искуство и од националниот надпревар и од работењето во самата компанија. Побели. Беше ли тешко да се учествува? Идејата да се направи онака како што вие ја имавте замислено и еве можност да се добијат инвестиции за да може и реално да функционира? Не, се додека ние сме креативни, се додека ние тимски работиме и нашата креативност тимски ја служуваме, тогаш полесно можеме да дојдеме до идеја. Идејата ја даде моја соученичка Марија Димитриовска и понатаму сите ние заедно ја дополнувавме, работевме заедно со поддршка и помош од нашиот ментор Гордана Тошевска. И можам да кажам дека јас преубаво си помина во текот на работењето. Да, ние работевме, значи сето тоа стануваше дел од правните работи, имавме компаниски извештаи, таму имавме бизнис план кој што треба да го подполниме, да објасниме ракавицава. И исто така имавме финансиски дел и мене ова многу ми помогна затоа што јас имам сега знаење, можам сама да напишам компаниски извештај без да... Од идеја до реализација. Да, исто така, еве уште работиме, ги очекуваме деловите. За мене беше забавно и возбудливо да бидам дел
и од националниот надпревар, и самата атмосфера кога се презентира, се стекнуваат вештини, се зголемува самодовербата и јас сум задоволна. Кога станува збор за технолошкиот развој, секако дека применувате алатки кои што на новото дигитално време се приспособени, колку од предметите кои што вие стручно ги предавате, навистина се приспособени на новото време, со оглед на тоа што еве имавме и пандемија, па имаше и онлайн учење, но исто така овие дигитални алатки што се потребни за водење на една компанија и за продажба, исто така на децата мора да им бидат познати, на учениците, за да можат потоа да работат. Во контекст на ова прашање и соработката со соодветни институции, во случај ФВКНС, економски факултет, колку се работувате со економски факултет, со други средни училишта, не само на надпревари и учество на вакви креативни работилници, но и вкупно, колку сте задоволни од ова како мрежување, за да може да се надополнува и тој наставен план и практичната настава за приспособување на барањата на новото време. Сметам дека соработката со економскиот факултет е на едно доста високо ниво. Организирани се предавања, значи меѓусебна соработка, наши ученици одат на предавање, на некое предавање во економски факултет, професори идат кај нас на часови да држат предавање. Исто така, економскиот факултет годинава организираше неколку надпревари. Првиот беше за циркуларна економија, каде што ние со 6 тимови, секој училиште имаше по еден тим, нашето, пошто е стручно, економско, и беше темата циркуларна економија, ние учествувавме со 6 тимови. Влеговме во финалето, имаше потоа уште еден надпревар, каде што учениците таму, еве за прв пат, добија како награда 200 евра. Значи, како за прв пат парична награда да добијат, да. И потик и мотив беа пресрешни, значи. Верувам дека и бизнес секторот исто тоа бара, да прилагодувате кон новото време. Со бизнес секторот најчесто со практичната настава, учењето преку работа, која, да напоменам, кај дуалните паралелки започнува од втора година. Кај класичните паралелки трета и четврта година е се по еден цел ден на пракса, да речем, во компаниите, а дуалните паралелки се уште од втора година застапена е праксата, а во тригодишните пак од прва почнува со пракса. Значи сите три години му се во еден ден неделно се на практична настава во компанија. Професорка? Исто така имавме и друга соработка со економскиот факултет. Нас ни беше дадена можноста 22 година да бидеме организатори на иновативниот камп, во кој се вклучија 40 ученици од нашето училиште. Соработката со економскиот факултет беше на полето на избор на во жирито, имавме професор од тој факултет, но исто така ни се целиот иновативен камп ги водеа професори од факултетот, кои што ги насочуваја на дадената тема за да дојдат до иновативни решенија, и на тој надпревар повторно имаше победник. Джуниор Ачивмент подели одредени награди кои што секако представуваја стимул за уште повеќе учениците да се запознаат со тие компании и да земат вклучување во истите. Одлично. Јас ќе се навратам повторно на ученичките. Рековме дека и двете учествувате на надпревари, активни сте во соработката која што училиштето го прави со невладени организации. Ајде да спомниме за Erasmus Plus програмата, дали сте учествувале, сте биле дел од таа програма. Да. Знаеме дека еве има соработка со училишта од странство, има одредени, може би, надпревари, ја не знам како функционира програмата, но ќе ни објасниш подетално. Јас и Антонија бевме заедно на Erasmus Plus проект во Бугарија. Пред се си поминавме прекрасно. Искуството таму што го стекнахме беше одлично. Таму научивме многу нови работи. Покрај тоа што го научивме, тоа што ни е потребно за училиште, ние научивме и повеќе за нивната култура, како кај нив се одвива наставата. Има ли разлики? Да. Кои се разликите? Треба ли нешто да се примени од кај нив? Има одредени разлики во однос на предавањата, сепак мислам дека таму беа подолги часовите, ако не се лажам, или пократки од кај нас, но мислам дека ние сме доволно добри, дека кај нас
образованието сега за сега според мене и како што треба. Новините кои што ги внесува владата, нели, секако треба малку да се регулира нешто во, но сепак според мене образовниот процес е добар. Само што сметам дека полесно се учат учебници, дека ова онлайн учење во ред, корисно е, но сепак учебникот во хартиена форма не може никој ништо да го замени. Јасно. Да. Јас сега ќе напоменам додека сме тука, Валерија е од Прилеп, но Антонија ни доаѓа од Кратово. Кратово. И она што е интересно, по мајка прилепчанка, но ти спомна пред влегувањето тука во студио за разговорот дека ти престојуваш во интернатот. Како ти се условите таму за сместување, колку си задоволна од сместувањето и колку си задоволна од Прилеп? Веќе си тука трета година. Да. Јас веќе тука сум трета година, учам во економско, знаете. Се смести во интернатот пред две години. Прва година бивме онлайн, па затоа морав од дома да следам настава, но веќе втора година, лани, годинава се две години како престојувам во интернат и со задоволство можам да го пофалам и да кажам дека е прекрасно во интернатот, дека собите се чисти, хигиената е на високо ниво, дека има место и дека сите ученици кои што се од другите градови ја сакаат да учат во Прилеп, слободно нека дојдат затоа што нашиот интернат Орде Чапела Прилеп е отворен за нив, да ги прими, да ги угости. Храната е секогаш свежа, сето е во ред, јас сум задоволна и од персоналот, и од самиот интернет, од градот, а најмногу од моето училиште. Затоа што се чувствувам како дома, професорите се навистина добри, предаваат како што треба, тука се секогаш на располагање за дополнителни прашања, дополнително објаснување. Самиот образовен процес, нашиот однос професор-наставник е задржан, тој ученик професор е задржан, но сепак нашите професори се секогаш отворени за помош, со работка, дополнително да не научат и сум премногу задоволна од нашето училиште, од Прилеп, од интернатот, од се. Дали тоа значи дека по завршувањето на средното образование ќе продолжиш тука в Комши на економски факултет? Може би, зошто да не? Одлично. Оно што ме интересира е да се вратиме сега на уписите, значи 20 и 21 е првото пријавување за учениците. Има за различни профили, предпоставувам и различна бодовна граница според која што учениците си планираат на која струка, односно кој профил да се запишат. Ајде подетално да ни кажете во однос на тој дел, која е минималната граница за запишување на тие профили? Во 4 годишните профили се бараат 60 поени, значи на првиот уписен рок. А за тригодишните се 30 поени. Рековме имате и две дуални паралелки? Три се дуални паралелки. Значи во 4-годишното образование има една дуална паралелка, економски техничар, чиста економски техничар е таа паралелка. А другата е класична економска паралелка во комбинација со профилот бизнес администратор, значи таа е комбинирана паралелка. И за сите 4-годишни профили, значи и за правен техничар и за бизнес администратор, поените се 60, кои се потребни за упис во прва година. А во 3-годишното образование се продавач, референт за продажба и асистент деловен администратор. Тука се потребни 30 поени, исто таа е една паралелка што е комбинирана од тие два профили. Минатата година започнавме со уписи електронски, ова е втора година за електронски упис. Дали училиштето, вие како професорки, обезбедувате помош доколку им е потребна на учениците, девето оделенците што ќе дојдат за упис? Ќе има ли ученици исто така да ги насочуваат децата на 20 и 21? Како е организацијата во однос на тој дел? Кај вас? Формирана е училишна уписна комисија од професори кои што ќе им помагаат на учениците, значи слободно секој кој што не може да пристапи на апликацијата или не знае како да ги внеси податоците или да ја пополни пријавата, нека ги донеси документите во училиштето. Ние им ставиме на располагање, значи професорите ќе му помогна и тие ќе ги внеса сите потребни податоци во системот. Уште сакам да напоменам за едни Erasmus проекти кои што се директно поврзани со практичната работа во странство, не ги спомнавме, верувам дека треба да се спомнат. Пред две години имавме практична работа во Грција, имавме ученици кои што беа во Атина
и одеја во фирми каде што практично работеја и беа обучувани за работа. Моментално сега имаме во Сандански група од ученици, од 8 ученици, кои што посетуваат сметководители се тие и посетуваат обука за сметководство, работат во бизнес навигатор програма, каде што креираја своји фирми, определија дејноста, фактури почнаа да изработуваат, верувам дека во наредните денови ќе почнат со книжење. Тие се 28 дена во Бугарија на практична обука, посетувајќи и определени сметководствени бироа. Полесно ни оди комуникацијата, бугарски, македонски се разбираме. Имаме уште една група која што ќе посетува исто така преко Еразмус проектите практична работа. Во август таа група ќе биде исто 28 дена во истото место и исто ќе работат на програмата Бизнес навигатор. Сега имаме една покана до сите средношколци, идни средношколци, сега 9-летка што се завршија. Се наоѓаат на еден крстопат, каде што треба да го истрасираат својот пат, за да ја обезбедат својата иднина. И препорачувам истите, пред да ја донесат вистинската одлука, да го слушнат најпрво своето срце и своите желби, не да му биде рапер она каде оди другарот, па и јас таму ќе заминам, доколку сакат да бидат идните бизнесмени, доколку сакат да бидат креатори на собствен бизнес, идни сметководители, успешни во дигиталниот маркетинг и е-трговијата, најдобрата солуција, секако му е нашето училиште, кое што стои на располагање, со целокупниот наш кадар, кој е спремен максимум да му даде во однос на обучувањето и секој професор своето знаење го пренесува на сите ученици и мислам дека вистинскиот избор ќе види нашето училиште. Имаме прашање, предпоставувам. Да, што би работало дете по завршување на економското училиште, има ли иднина? Да, прашање кое што на почеток го одговоривме, но еве уште еднаш да потенцираме. Кои профили и дали има иднина за одредени струки кои што еве се 3 годишни или 4 годишни, но јас ќе дополнам во однос на соработката со странски партнери, дали се тоа училиште или институции, се случило ли некои од учениците со кои што сте оделе како групи на одредени проекти да се вработат еве во странство и да ја продолжат својата иднина таму, доколку неговите вештини се препознати од некој работодавач или пак некоја институција? Ова програма мислам дека е нова, сега првпат одат со тој проект овие две групи. Претежно учениците се втора и трета година, што значи не значи дека по завршувањето на четврта година може и таму да го најдат своето вработување. Ако ги одржуваат и контактите, зашто да не? Јас мислам дека на неколку од ученици во Атина што бевте имаше понуди и останаја во контакт, затоа што уште не беа завршени учениците, значи кога се врати, останаја во контакт со фирмите, доколку сакаат да волонтираат или да се дообучат таму, значи ги бараја фирмите. Да, и странските фирми. Две недели лани. Бевме 12 ученици, бевме во една фирма на пракса, каде што таму не обучува. Секако ни бара англискиот јазик да го знаеме, за да можеме да продолжиме понатаму и ни остави отворена можност, доколку во иднина, нели по завршување на средно образование, јас одлучам да волонтирам или да работам таму, само да се пријавам со услов, нели да го знам англискиот јазик како што треба, за да можам да работам таму. Одлично. Тоа е добро да се потенцира, бидејќи тоа значи дека економското училиште има можност преку овие програми и контакти и учениците кои што се обучени и теоретски и практично да можат да практично да конкурираат на европскиот пазар на труд, што е навистина добро, а јас се надевам дека ќе останат дома во Македонија. Да напоменам исто за Еразмус проектите, практикуваме обично кога започна Еразмус проектите на почетокот се избираја деца од трета, од четврта, од
некои од втора година, значи деца што се веќе успособени да може да сработат таму кај што ќе појде. Последниве години практикуваме да вклучуваме деца и од прва година, значи да го стекнат тие искуството, да може да биде уште од прва година вклучени во тие Erasmus проекти. Значи до сега сме биле во Шпанија, Португалија, Италија, Турција, Словачка, Бугарија, Грција, Хрватска, Португалија, спомнав, мислам, на Малта, чео да сега, Романија, Унгарија, Словенија, беа, доста земји, значи, се опфатени со тие Erasmus проекти. Се обидуваме, пак ќе речам, и годинава, особено годинава лани и годинава се доста ученици од прва година, значи што сака да работа, што го зна англиски јазик и што сака да се доусовршува и да стекнува нови искуства, беа вклучени во Erasmus проектите уште од прва година. Да потенцираме дека за во нашето училиште на учениците кои што ќе бидат идни средношколци, не се изучува кај нас нити биологија, нити хемија, нити физика. Математика се изучува во едни профили 2 години, во другите профили 3-та и 4-та е стручна математика, економска математика. Така што оние кои што сакат да бидат собствен бизнис, собствени газди да си бидат, да бидат предприемачи, најдобрата основа и темел за понатаму ја добиваат од нашето училиште. Затоа што со изучување на еден стручен предмет сигурно не можеш да работиш и да станеш економист. Сето тоа го нуди стручното образование, за разлика од гимназиското образование, каде што ги нема можностите да се стекнат со толку стручни предмети кои што се патоказ за на тамошни идни сметководители, економисти или правници. Да, најдобрата основа. Најдобрата основа и темел за понатаму ја имаме точно во нашето училиште. Дали може да се надобрзам? Покрај стручното знаење кое што ние го стекнуваме овде и покрај надпреварите кои што претходно ги спомнавме и Erasmus Plus програмата, морам да ја спомнам и младинската организација каде што јас сум заменик председател. И младинската организација, односно масум надпреварите се организира за сите средни стручни училишта каде што можат да учествуваат учениците од стручните училишта како што е нашево. И сакам да кажам дека деветоделеците кои што ќе одлучат се запишат кај нас дека ќе имаат можност да учествуваат на масум надпреварите. Во различни категории се поделени за најдобро соло пеење, бенд, на пример, јавно говорење на албански, на македонски јазик, интервју за работа како што е на македонски, англиски, албански јазик. Има повеќе категории. И за маркетинг план можам со гордост да кажам дека нашето училиште со како традиција со години наназад го зема првото место во маркетинг план и годинава го зеде првото место. Тоа е потврда за она што го говоревме дека навистина потребна е стручност, особено кога некој сака да биде сам свој газда или предприемач или сака да биде правник или економист. Средното општинско училиште Кузме Јосифовски Питу е вистинското училиште за тоа. Јас ви посакувам се најдобро и вам како професори, бидејќи се знае дека вие сте тие кои што го пренесувате знаењето и овие ученици се гледа и на нивните лица дека се задоволни од она што им е пренесено и што го научиле, но и на учениците успех и желба да останат во Македонија и да продолжат тука. И се она што го научиле, секако да го вложат како знаење во Македонија. Нас ни е особено задоволство да работиме со вакви прекрасни деца, тоа е мотивација и за нас. Би кажала да речам пораката на Центарот за стручно образование и обука: учи паметно, работи стручно. Ги очекуваме сите 9 оделенци кои што ќе се одлучат да бидат дел од нашиот тим во првиот описан рок на описите. Слободно нека дојдат, нашиот тим од професори ќе им стои на располагање за електронското аплицирање, ние сме тука за нив. Ви благодарам за учеството. Се надувам дека оваа работа ќе продолжи за сите овие успеси и што ги спомнавте, дека ќе не бидете повторно гости во нашето студио. Благодарам дека ќе бидете.